Колку сте задоволни од посетата, какви резултати ви презентираше подрачната единица на Агенцијата за вработување во Велес во делот на искористеноста или апликациите за мерката која што е ставена на располагање за младите, па и нешто повозрасни велешани? Од она што слушнав тука од раководителката и вработените во Центарот за вработување, подрачната единица од Центарот за вработување во Велес, има доста интерес за една од најатрактивните мерки на оперативниот план, мерката самовработување. До вчерашниот ден има над 130 апликации, очекуваме бројката ланска да биде надмината, тоа и поголема можност за велешани да добијат средства од оперативниот план, да отворат сопствени бизниси. Во оваа прилика сакам да ги повикам сите оние велешани кои се невработени, се активни баратели на работа, кои имаат добар бизнис план, посебно младите до 29 години, да посетат подрачната единица и да конкурираат на конкурсот токму за оваа најатрактивна мерка самовработување. Конкурсот ќе трае до текот на утрешниот ден, заклучно со петок, 3 јули. Сметам дека интересот не само во Велес, во цела Македонија е голем за оваа мерка и навистина оваа мерка заслужува посебно внимание и понатаму да ја развиваме и да биде уште поатрактивна, посебно за младите невработени лица до 29 години. Како информација, до сега на ниво на Македонија има преку 4300 апликации.